Јавното комунално претпријатие Тетово е веќе доведено во енормно тешка финансиска состојба, поради што не може нормално да функционира, да ја обавува дејноста, што неминовно може да влијае на влошување на еколошката состојба во градот и околината, стои во соопштението на ова претпријатие. Тешката финансиска состојба произлегува од континуираното соочување на претпријатието со неплаќање или ненавремено плаќање на сметките за комунални услуги од страна на корисниците, а средствата што се обезбедуваат по основ на плаќање на сметките за комунални услуги се основен извор за финансирање на претпријатието. За подобрување на финансиската состојба, а заради нормално и поквалитетно обавување на дејноста на претпријатието, како и обезбедување на почиста животна средина за сите граѓани, од јавното комунално претпријатие апелираат до сите корисници на комунални услуги, граѓани и претпријатија, во најкраток можен рок да ги платат заостанатите долгови кон претпријатието и редовно да ги плаќаат тековните сметки за комунални услуги. Од јавното комунално претпријатие Тетово, како даватели на комунални услуги, напоменуваат дека доставуваат до сите корисници на комунални услуги договори за снабдување со вода за пиење и одведување на урбани отпадни води и собирање, транспорт и депонирање на комунален отпад, со кои се регулираат меѓусебните права и обврски, согласно важечките законски одредби.